Билјана Платно Белеше е една од најуникатните македонски традиционални песни, која што е автентична за македонскиот фолклор и е еден символ за градот во кој што сме сега, Охрид, и за Охридското лето. Таа беше предложена од А1, да се направи некаква фузија помеѓу џез музиката и македонскиот фолклор, при што ќе биде представена како еден дел од овогодинашната програма на Охридското лето и ќе биде на еден начин ќе биде символ за соработката помеѓу Националниот џез оркестар со А1 и со Охридското културно лето. На 25-ти излезе композицијата Билјана Платно Белеше, која што, нели, е синоним поготово за Охрид, пошто потекнува од овој крај. На предлог на маркетинг директорката Бранкица Толевска, мислам дека таа идеја нејзина ја преточивме во еден добар проект, кај што Гордан, на пример, направи аранжман за нашиот оркестар. Ја снимивме и едноставно беше многу убаво, така да сите убави квалитетни идеи, мислам, заслужуваат поддршка, така да сметам дека таа обострана соработка, да речеме, иако е на самиот почеток, мислам дека ќе продолжи со нови убави соработки, дека ќе се случуваат многу добри работи во иднина. Кога зборуваме за поддршка на културата, особено од аспект на телекомуникациска компанија како А1, нашата поддршка кон културата не е само спонзорство, не е само партнерство, не е само еден вид на финансиска поддршка, туку е еден начин да искажеме благодарност на авторите, да дадеме свој придонес кон зачувување на тоа наше културно богатство, културно наследство кое што го имаме и дефинитивно ја користиме технологијата, ги користиме дигиталните платформи, да тоа наше културно наследство од една страна да остане зачувано, од друга страна да добие една поинаква форма, која што ќе биде пристапна, односно достапна до голем број на генерации, до поширока публика, со цел тоа наследство да живее. Билјана Платно Белеше е песна која што веднаш не врзува со нашето културно наследство, а истовремено е песна која што провеува низ генерации, сите ја знаеме и дефинитивно е символ на градот Охрид. Приказната за Билјана, легендата за Билјана, дефинитивно ја кажав, ја знаеме сите и нашето долгогодишно партнерство со Охридско лето ни даде идеја таа приказна да ја раскажеме на еден малце поинаков начин, да дадеме визуелен идентитет, да направиме нов аранжман на тоа дело со цел да му дадеме нов живот и да добие нова публика. Секоја песна носи свои одредени важни сегменти кои што според мене аранжерот мора да ги препознае и да ги зачува или да ги вметне во аранжманот. Секој пристап е различен. Кога се работи за традиционална песна, за мене најважно е да се зачува мелодијата и да се представи на еден, во овој случај, на еден малку поинаков начин кој што се поврзува со традиционалниот џез јазик.